По Штипското село Врсаково и Кривидол со нова водонводна мрежа, преку која ќе се снабдува со квалитетна вода за пиење. Веќе од среда жителите на ова село ќе може да се приклучуваат на главната водоводна линија и да забораваат на проблемите кои во минатото ги има со водоснабдувањето. Овој значаен проект јавното предпријатие ИСР го реализираше согласно одлуката на општина Штип да ги превземе управувањето и одржувањето на водоснабдителните системи во сите села и приградски населби. Ние веќе интензивно работиме, водоводната мрежа се поставува и е во завршна фаза во село Врсаково. Еве работиме еве и во Кривидол, овде веќе 20.000 евра инвестиција се заокружува со тоа што за два дена комплетно ќе бидат приклучени сите граѓани овде во селото Кривидол. Кој јавно предпријатие заедно со локалната власт, сите села ќе добијат вода, пивка вода за пиење и ќе го надминеме веќе проблемот кој што беше со години, кога носим цистерните ќе бидат веќе минато за самите граѓани во села. Должината на новата мрежа е 1400 метри, на која се поставени цевки со профил ФИ-63. Од денес па до крајот на неделата очекуваме да се реализира сите приклучоци и комплетно да се заврши овој проект во село Кривидол. По завршувањето на приклучоците во село Кривидол, Штипски ИСР продолжува со поставување на нова канализациона мрежа во Караорман и населба Суидлак.